Занаечиската комора на Македонија укажува дека не е време да се размислува за даночни реформи, туку да се бара начин како да им се помогне на компаниите. Заедно со останатите комори веќе ги предупредиле надлежните дека зголемувањето на даноците ќе придонесе кон дополнително затворање на фирмите, кои така веќе подолг период се во криза. Председателот на комората Агром Фазли посочува во пресрет на најтешката зима сета сила треба да се насочи кон сузбивање на сивата економија за да им се помогне на претпријатијата. Вели, стравуваме бидејќи само за еден месец во канцеларијата во североисточниот регион пристигнале дури 10 барања за затворање на компании. Во државата има огромна сива економија, каде што претежно формалната економија има последици од тоа и се надевам дека институциите ќе имат слух и доблест, бидејќи сите стопански комори, економските експерти велат дека не е моментот да се воведуваат даночни реформи. Иако тоа законски велат дека од 2023 година ќе почнат да се применуваат и рамниот данок и други даночни реформи, но економијата мислам дека тагува за тоа што моментално ние се соочуваме со тешка електрична мислам последици од електрична енергија, каде што ни се најавува најтешка зима последните децении, и така ние треба да ја насочиме сета тоа сила институционална за сузбивање на сивата економија, се со цел да им помогнеме и на формалната економија и да го пополниме буџетот. Електричната енергија го задава задниот удар на формалната економија, и така да ние стравуваме дека после новата година ќе биде намален бројот на нашите членки, и затоа апелираме до сите институции, до државата да мисли добро дека не е време за даночни реформи, време е како да се излезе во пресрет на сите овие микромали фирми, бидејќи нашата држава не е индустријска држава, некој се економијата е 92% од микромали фирми за најчисти дејности. Од комората укажуваат и дека доколку надлежните сакаат да има промени, мора да размислат за измени на законот за кривични постапки, со што би се влијаело врз сузбивањето на сивата економија. Нашите барања се да не се преземат даночните реформи, да не се прават во овој момент. Да, секогаш има подобри моменти, државата треба да се насочи кон сузбивање на сивата економија, да ја зајакне економијата, потоа да имаме и даночни реформи, каде што ќе бидеме сите среќни. И државата, и економските чинители, и ланецот на сите овие чинители ќе бидат задоволни за тоа што имат економска моќ, можат да ја издржат даночната реформа и ќе бидат ликвидни во пазарот. Затоа апелираме. Ние веќе испративме заедно со Стопанска комора, заедно со Бизнес конфедерација и ред други институции дека моментално не е состојбата значи поволна за да се издржи уште овој товар врз грбот на фирмите, граѓаните и општеството во нашата држава. Дополнуваа дека законот за недела неработен ден предизвика голема штета кај занаечиите, но и дополнително ја потикна сивата економија. Мислам дека ние загубивме многу во текот на летниот период со неработење на фризерско-козметичарските салони и другите дејности кои што ги наведовме како барање и како потреба да се работат во недела, и токму законот придонесе за овие дејности, може би 50% од нив да одат во сива економија. Сега законот е во собраниска постапка, каде што ги чекаме нашите драгоцени пратеници да се вратат од море за да го изгласат законот, за да можат овие дејности да работат. Но суштината е тоа што ние многу време изгубивме од летниот период, и така сме кревки во економскијата моќ, и нас ни зададе и овој закон многу тежок удар. Комората од лани укажува на проблемите кои што ги потикнува овој закон. Неодамна реагираа и дека наши средства завршуваат во соседните земји, бидејќи граѓаните во недела заминуваат за Србија и Косово, каде што добиваат различни услуги.